Од викендов стапи во сила делумна забрана за движење во шума во атарот на Осоговските планини, како дел од превентивните активности за заштита од пожари. Мерката ја воведе Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство во координација со јавното претпријатие Национални шуми, а истата е со важност од 8 август па се до незиното отповикување. Забраната за движење во шума се однесува за периодот од 6 до 20 часот секој ден, а таа не важи само за вработените во јавното претпријатие Национални шуми. Известувањето за забраната дојде во истиот период по локализирањето на големиот шумски пожар во кој изгореа околу 150 хектари борова и друг вид шума во Кочанскиот дел на Осоговијата. А зашто по локализирањето, од територијалната противпожарна единица од Кочани најавија дека граѓаните треба да ја почитуваат мерката за забрана. Встапи во сила забраната за движење во шумите, така да сите што се движат во шуми, значи треба да бидат внимателни, затоа што законот е ригорозен. Во известувањето до јавноста од Министерството за земјоделство, сектор за шумарство и ловство, подсетуваат дека казните за непочитување на забраната за движење во шума и во шумско земјиште за граѓаните изнесува од 1500 до 2000 евра во денарска противвредност. Исто така, Министерството за земјоделство ги известува граѓаните дека останува во важност и забраната за палење стрништа, плевел и други растителни остатоци, како превентива од појава на пожари. За непочитување на законските одредби по овој основ, казната изнесува од 1500 до 3000 евра за физичко лице.